Почитуван генерален секретар на Црвениот крст на Република Северна Македонија, господин Саити, почитувани колеги министри, почитувани представници на дипломатскиот кор, почитувани представници на државните и јавни институции, почитувани градоначалници, почитувани представници на компаниите, почитувани граѓани, медиуми и гости на овој настан. На почетокот сакам да го изразам моето сочувство за настраданите во земјотресите кои се случија во Турција и Сирија и да посакам побрзо оздравување на повредените во оваа природна непогода. Голема благодарност за поканата да учествувам и да се обратам на денешниот настан со кој што се одбележуваат 78 години од постоење на една од најголемите и најстари хуманитарни организации во нашата држава, Црвениот крст на Република Северна Македонија. 78 години хуманитарност, солидарност, пожртвуваност, издржливост, ублажување на страдањето на луѓето и пружање рака секаде и секому. А со истото несебично залагање за овие трајни вредности, посакувам Црвениот крст да продолжи уште многу, многу години. Мисијата на Црвениот крст на нашата држава е да работи на спречување и ублажување на човековото страдање, заштита на животот и здравјето, унапредување на социјалната состојба, обезбедување почит и достоинство за човековото битие, а особено во случај на несреќи и катастрофи, како и да го промовира меѓународното хуманитарно право и хуманите вредности, како и да поттикнува доброволно ангажирање и постојано подготвување за давање помош, како и универзално чувство на солидарност и хуманост. Ваквите заложби се нагласени во визијата на оваа хуманитарна организација, каде се вели дека таа делува, поттикнува и промовира хумани вредности за навремено да одговори на современите хуманитарни предизвици. Последен таков предизвик беа земјотресите во Турција и Сирија, кои беа и повик до сите нас повторно да ја покажеме нашата солидарност и хуманост. Тоа го направи и граѓаните, компаниите, Црвениот крст, како и владата на Република Северна Македонија. Владата издвои околу 100.000 евра за помош на настраданите во катастрофалниот земјотрес во Турција, при што беа задолжени повеќе институции за испраќање на тимови со соодветна опрема и други видови помош за справување со последиците во погодените подрачја. Тука сакам да им се заблагодарам на сите наши припадници на војската, на докторите кои што беа дел од тимовите, но и оние кои доброволно отидоа да им помогнат на граѓаните на Турција и Сирија. При крајот на минатата година донесовме одлука и за одобрување на буџетски средства во износ од 243.000 евра на Црвениот крст како финансиска помош за делување при итни состојби, но и како континуитет на нашата взаемна постојана поддршка и помош за исполнување на нашата визија и мисија да се покажува хуманоста на дело. За таа цел во рамки на општата помош годинава донесовме одлука за финансирање на годишната програма на Црвениот крст, за која е предвиден износ од над 130.000 евра, како и средства за обезбедување на трошоци за проектни активности кои не се покриени од страна на донатори во висина од близу 98.000 евра и средства во висина од над 32.000 евра за реализација на проект за одмор и агрегација на деца од семејства со социјален ризик и деца корисници на посебен додаток за летен распуст за 2023 година. Работиме и на потребната поддршка на Црвениот крст, чија помош во ковид-кандемијата беше непроценлива, како и за помош на стари лица, бездомни лица, лица со посебни потреби, младински програми, како и за зголемување на поддршката и за унапредување на крводарителството. Природните непогоди не се непознати за нас. Вакви предизвици во минатото имаше многу. Скопје и сите наши граѓани го паметат ужасниот земјотрес од 1963 година, кога целиот град беше срамнет со земја и кога илјадници останаа без своите близки и без своите домови. Но со меѓународна и светска поддршка и помош се изгради ново, модерно Скопје на темелите на разрушеното. Ги паметиме и брановите стотици илјади луѓе кои од поблиското состојство и од подалеку, од арапскиот свет, поминали низ нашата држава за време на бегалските и мигрантските кризи во изминативе години. И повторно, како и во случајот со несебичната пружена помош за санирање на последиците од земјотресот во Скопје, успеавме да се справиме со бегалските и мигрантски кризи со помош и поддршка од меѓународната заедница. А сега продолжуваме да ја покажуваме нашата солидарност на делок преку помошта која ја обезбедуваме на настраданите подрачја во Турција и Сирија. Добра е веста дека досега се собрани вкупно над 960.000 евра помош за настраданите подрачја, а целта е да се стигне до бројка од 1 милион евра.
Повторно, во име на хуманоста и солидарноста, ве повикувам сите заедно, денес на овој настан со кој се одбележува денот на основањето на Црвениот крст, уште еднаш да ја покажеме нашата хуманост со тоа што ќе се приклучиме во општата акција за донирање помош на настраданите подрачја од земјотресите во Турција и Сирија и ќе ја постигнеме целта од 1 милион евра донација. Во заокружувањето на ова моја обраќање, ќе подсетам на пораката на мисијата на првото движење на хуманост, што се формира во Женева, Швајцарија, по идеја на швајцарскиот трговец Анри Динан, кој бил сведок на ужасите од една битка во Италија. Да го спречиме и ублажиме човековото страдање, како и да е да го заштитиме животот на здравјето, да обезбедиме почит и достоинство за човековото битие, особено во време на вооружени конфликти, несреќи и катастрофи. Да работиме на превенција на болести и унапредување на застената и социјалната добросостојба на луѓето. Да потикнеме доброволно ангажирање и постојано подготвени за давање на помош, како и универзално чувство за солидарност и хуманост. Јас од минатата година сум и формално волонтер на Црвениот крст на Република Северна Македонија и благодарам што ми дадовте шанса да сум меѓу вас хуманитарниците. Тоа е навистина посебно чувство. Ви благодарам, ви честитам на јубилејот и посакувам многу успешна работа во иднина. Благодарам.